Е, вати, нека, нека, нека. Маме, ти го Е, вати го мамето. Ај. Српски ти ем ја твој. Оди. Ти, на место ќе. Вие сите овде. Утриме да бие таму, утриме овој. До час моите за здравје. Овој женското. Да, бе, па вие сите таму, Јован Славче. Ај. Абе, не ги пушти, како е. Запри, запри. Ајде! Пута ми ја. Пушти. Пушти, пушти, пушти. Дај, здраво, дај. Дај, маме, не го труја. Знаеш, види. Абе, уди, дај, здраво, бе. Горан, пушти ми. Тие што се оштетени и ја пријавуваат штетата, наместо да ги заштити полицијата, ги кодоши, кај тие што би требало да бидат казнети и наместо да ги казнат, им викаат: „Види, овој ве пријави“, и они одат и физички се пресметуваат. И ако не го слушнавте муабетот, инаку муабетот е: „Ќе видите вие што ќе ви направам.“ Во оваа држава, нормалниот народ, достоинствениот народ кој што сака мирен, убав живот, стана малцинство. А стана малцинство заради тоа што тој народ не сака да направи промена. Барем сега. Веројатно ќе сака. Меѓутоа, додека тој народ, тоа мирно и тивко мнозинство, кое што е мајоризирано од луѓе кои што се социопати, кои што се на власт, со години, со децении се на власт социопати. Не сега. И претходно, и претходно, и претходно. Додека тој мирен народ не му текне, ева како овој со моткала, нема да иде државата напорно, ќе иде надоле.